Од локалната самоуправа соопштија дека неколку денови по ред бојкотираат и матурантите од сите средни училишта во Велес, со тоа што не се приклучуваат на онлайн наставата и не одат на училишта за следење на практичната настава. На денешната пресконференција, градоначалникот Коцевски потенцираше дека бојкотот не одел никому во прилог. Бојкотот на наставата не оди никому во прилог. Неодговорно е да им се ускрати правото на оние кои решиле да го продолжат своето образование и да се запишат на факултет во земјата или во странство. Како никогаш досега, сега најпотребен ни е разумот, да не дозволиме да уништиме генерација која во иднина треба да стане столп на општеството. Училиштата превземале повеќе мерки, односно биле одржани повеќе вонредни родителски средби, совет на родители, разговори со претседател и членови на училишната заедница. Сите родители се известени, постои редовна комуникација со класните раководители и редовно се одржуваат координативни состаноци, дополни градоначалникот. Инаку вчера директорите на училиштата одржале состанок со министерката Мила Царовска, која дала јасни насоки и искажала цврст став дека матурата ќе продолжи да опстојува како и досега, но со суштински промени. Имено, оваа година матурантите учат според скратена програма и на матурата учениците ќе работат според поедноставени прашања. Матурата ќе се одвива физички со редуциран број на ученици во една група. Според овие насоки, директорите на училиштата се изјасниле дека делумно учениците почнале да се вклучуваат на настава и дека многу голем дел од матурантите ги потполниле пријавите за полагање на матурски испит. Општина Велес и понатаму ќе ја следи состојбата со бојкотот на матурантите, се вели во соопштението на надлежните.